Каде била Оливера Трајковска, ве јас се прашам. Кокав е профитот и уделот во стан и во све при помагање на незаконско действие, лажни информации за продажба на банка? Така што, според моје сознание и сомневање, учествувало у проект каде што една банка од Скопје изнесува деловно чувствителни информации, лажни на пазар, дека има купец од Италија. Акционерите кои се заинтересирани почнуваат да купуваат се поскапи и поскапи акции. Овој што ги продава заработува се поише и поише. Нема купец. Се испоставува после известно време. Овој ги собрал парите што ги продава акциите. Акциите паѓаат до бунарно и ги купува поевтино назад. За ваква работа во американски филм се затвара 20 години. 24 сата 20 години. Те снемува и те да. 20 години. Дали ова Оливера Трајковска за етика, морал на новинари поврзано со фирми, пари под маса и така натаму би сакала во Телма да го распраја, да ја бидам гостин, да ја кажам банката, датумите, кој е купец, од кој е продавец, од кој е директорот, со кого е денеска.